Како конкретно да им помогнеме на гладните луѓе? Тешко. Нема едноставен одговор, не знам. Треба да сме повеќе солидарни. Ќе купиме храна и ќе дадеме храна, слободно. Исполняваме на сирачиња кои питаат, често би препорачала да му давам ѓаврек или било што друго што купувам. Мислам дека најпрво треба град Скопје да направи нешто за тоа. Комјунити центар да има некој за храна кај што може да доаѓаат луѓе да Одлично. да има за јадење. Дел од нив можат да најдат работа, дел од нив треба првично самата држава да изгради места каде можат тие да се вдомат, тука да му се дава и храна и место за спијање и слично. Кога имаме вишок да се подели некако, има убави акции што се организираат кај што заедно се готви. Кај што се споделува храна, кај што се Да, е, вака, кога на улица, речеме, кога ќе видиш некој имаш нешто што немаш да јаде, да му даеш. Наравно да не ја фрламе храната и да им ја подаруваме храната, а не јас правам ручек за пет души, а они јадат само еден или двајца и ја остатокот го фрлам затоа што не знам каде треба да го однесам, нели? Внимание, зборуваат граѓаните!